Викендов не очекува континуација на временските услови од последните неколку денови, каде температурите се движеа околу 30-тиот степен. Според Управата за хидрометеоролошки работи, не очекуваат нестабилни услови наредните денови. Нашето подрачје до недела ќе биде под влијание на топла воздушна маса од југ, а денес и утре во попладневните часови ќе има развој на локална нестабилност со пороен дожд и грмежи. На места процесите ќе бидат и поинтензивни во форма на невреме со засилен ветер и појава на град. Максималната температура за источниот регион до недела ќе биде во интервал од 28 до 36 степени. Прогнозите на Управата споменуваат појави на дожд, а кон средината на наредната седмица е можен благ пад на температурите. Во почетокот на новата работна седмица ќе имаме претежно стабилно време. Дневната температура ќе биде нешто пониска, веќе кон средината на седмицата не очекува повторно локална појава на нестабилност со пороен дожд и грмежи.